За време на викендот во Средна и Западна Европа ќе има интензивна зимска олуја и драматична временска промена. Што ова значи за нас и какво време ќе имаме ние во престојните денови? Кај нашето подручје еве веќе од денеска ќе потпадне под влијание на циклонска активност од Медитеранот, така што ќе ни донесе врнежи од дожд, снег само на планините и тоа кон крајот на денот, а особено во текот на ноќта, и особено пообилни врнежи очекуваме да имаме во втората половина од ноќта, како и утре во предпладневните часови. Овие врнежи ќе бидат претежно од дожд, освен на планините, каде што и на некои повисоки места, каде ќе бидат од снег, на повисоките места може да бидат мешани од дожд и од снег, а во ниските места, значи, само од дожд. Претходните прогнози укажуваа дека во наредните 10 дена ќе имаме минусни температури. Дали истите прогнози сѐ уште важат? Минусни температури се мисли на минималните температури во утринските часови, кои што еве веќе од среда, да кажеме, и четврток, значи среда, четврток, петок ќе се спуштат на места и под нулата, меѓутоа дневните ќе бидат позитивни. Кога се зборува за минусни температури, тоа се мисли на минималните. Инаку сѐ уште преку денот немаме засега негативни температури. Кога може да се очекуваат нови врнежи од дожд и снег? Значи, попрецизно ако одиме, еве вечерва и во текот на ноќта, утре предпладне ќе имаме врнежи од дожд кои ќе бидат и пообилни, особено утре предпладне во источните делови од земјата. Утре во текот на денот, попладнето поточно, облачноста постепено ќе се намалува, врнежите ќе престануваат. Во ноќните часови повторно недела кон понеделник имаме нов бран, така што пак се очекуваат врнежи кои што ќе бидат претежно од дожд, само на планините ќе имаме врнежи од снег, а локални слаби врнежи имаме и во вторник и среда, меѓутоа тоа се сосема изолирани случаи на врнежи, каде што ќе имаме, значи, само на некои места